изјавите кои беа дадени во изминатиот период и резултатот од бугарските избори, нема да лажам, се охрабрувачки. Затоа што Бугарија се доведе во ситуација да не блокира нас и Албанија, но на некој начин да се блокира и себе си. И дефинитивно нов пристап ќе биде корисен и за нас и за нив. И тие зборови делуваат охрабрувачки. Се разбира дека тоа е сепак само најава. Ние го поддржуваме тој апел за нов дух, за нов тип на диалог во кој ќе се трудиме не да најдеме мана или причина да го блокираме соседот, туку да најдеме што и едните и другите можеме да извлечеме од поголема соработка. Јас сакам практични луѓе и мислам дека коментарот дека од Софија за да стигнете до Скопје со авион треба да одите преку Виена е едно конкретно прашање за кое треба да трошиме многу повеќе енергија отколку за прашањата кои што ни одзема многу време, јас би рекла веќе и цела година,